metais. Dúvida. Zdravo. Zdravo. Evo, Mako. Evo. Ko je gazda tuga? Ja, be. A, ti si gazda. Šo? Slušaj, ja zbaram rabota. I? Šo vi treba nešto da rabotam? Kelder, šanker. Imaš nešto rabotano do sebe? Iskustvo nekoje? Imam sezonski rabotano. Šo na more nešto, po kafani? A ne, ne na more. E pa kada? Mi rabotime kod ima izbori, kod ima kampanji, konvenciji nekoj. Ne to vada dvo autobus, po jedna majica, tamo sandvič. To ti je organizirano uživanje. Vika me, urla me. Спонтанно така се бедиме, ме разбира. Како шо беше некни баш пред Европски, ако има, ако беше спонтанно така се собравме, го праша еден. Го праша, место да речи спонтанно се собравме, тој рече спонтана водтус, го искарај од партијата, тој нема шанси појке ни автобус да влезе и ќе го избркати од партија. Значи тоа ти е искусство, да? Па тоа е. Ба така, гледаш кој кафе кафичо, види, гледа, ја работам, ја си го држам, јас сам, нема место да души. Баш ка немаш искуство овде, гледаш каква клиентела, мислам, не знам дали си бил овде, видиш какви овде странци доаѓаат. Јазик знаеш нешто? Не знаеш. Не знам, не знам јазик. Извини, стварно, мислам, нема. Ама не, слушај, извини, слушај, пази, мене ме пушти од партија. Шо од партија? Од партија ме пушти, ја ми рекла за кај тебе, за работа. Од партија? Да. Шо не кажеш одма, бе, батка, бе? Па де, шо ми правиш буја, бе, полазат? Кажи одма га си од партија, бе. Од партија? Да, да. И им текнало на мене, алале ме. Тебе те прати овде. Да, баш кај тебе ми рекла, за кај тебе, за работа. Е, алале ме, слушай, како може би, кажи одма, бе, има работа, како може да нема за од партија, бе? Шо сакаш, кажи? Сакаш? Е, конобар, не сакаш ја, например, ја ќе видам шанкер, ти конобар, тандем ќе си видам. Може, ќе ме ми одговара, може. Супер. Па, кобајаги, на одредено време, уствари, за стално ќе си бидеш. Ич, галя, да само земи, ова се облечи го тамо, види, тамо има еден елек, облечи тамо, те саличи ова странци, да те се забавај. Важи. Хајде. Ей, пријатели, што сам јутро нашо едно спонзору со плаву. Ја, јебате, немаш пројма. Зенски, не, да пази со спонзор, речеш да пази. Зашто, бре? Многу лош вирус има, лош. Вирус, а 8-7, многу лошо. А октоку завтајам, многу лош, пази. Зенски, јок зенски. Добра, тај батали те вирус. Зенски, за... охи, охи, слушай, знаеш што, хочу да те питам. Види, ви грци, овој македонце, ја стварно хочете да им ставите вето или онако их само мало подјебавате, а? Македонија нема, в Срби, македонци, охи македонци, Срби. Его име, негосијајтер, негосијајтер, поселене, оговарац. Оговарац, негосијајтер. А не, преговарач мислиш? А преговарач. Да. Меса, меса, преговарач, отварач, меса. Ти си оговарач, преговарач? Оговарач и отварач, да отвори диалог, ама диалог. Преговарач, сохи, преговарач нема. Денехи Македонија, денехи, в тој не ола. Србија и Грција, не ебрш, с ком си? Шта е да буде? И шта е било, и шта ќе во будуќност да буде. Ми смо дувек били ковши, јас тоа ќе го коќе. Преговара име, неке име, менја име, неке презиме, име, презиме. Они море да буду следни, дали презиме или после зиме, или усред зиме. Они морају некој да се зову, морају да одобере некој. Не може презиме да се овако се зову, а после зиме другачије. Едно име, 4 годишни времења. Види. Он сака едно име, вамо друго, пролет, зима, нема. Едно име, четири. Они су тој у едној песми певали, само едно име имаме, разумеш? А сам не чу да призме, тоа се, знаеш како? Ерга омне само имаме, разумеш? Филе, Македонија е Грцка. Македонија е Грцка. Е, па и Косово е српско дешо. Косово е Србија. Абе, вие садбите шо се мешате, вие садбите. Шо се мешате, вие сте како Нокија. Секоја година се помал модел. И кажи му на овој оти, некам да го гледам. Не е грдак тој.
To je Egejecova fabrička greška. Malaka, zašto vređa? Sušta vređa? Ja ću gazu da zovem, bre. Gaza! Zeleni, dođi, molim. Dođi, dođi, brže. Izvolite. Sedi ovdje. Gazda, zašto sakaš da ide u Evropa, vi mora работа келнер професионал, со личево да вреге гости. Кој ти овој? Вреде гости. Коноварчо? Овој нови што е, одакле са добри? Ово дете ве сега го, сега само што го земам, сега го запустам. Кази, ние стални гости, респект треба да има Европска унија, сака да работи. Добре, не нема шо, нема респект. Нема Европа со вакви келнера, нема. Мајде, па ние нормално ме, вреде овде, бе. Вреде, да, вреде. Вреде. Види, са нов е дечкото, јас ќе му кажам него. Ама одакле се појави овој? Па ти си имао персонал. Ај да не се дерам, сега да ти кажам и мене не ми се прави кејф што го пивив. Ама морав, што да? За мора, не. Морав. Зашо морав? Морав, ко пратиле од партија. Сега ми кажа. Чо прави? Нема бегање, нема бегање. А од која партија го пратиле? Знаеш дека не го прашав?